Почитувани граѓани, представници на медиумите. Позади нас е една од индустријските зони, која според многобројните ветувања на Маријан Ристески, требаше да биде полна со фабрики на странски инвеститори. Тоа што фабриките ги нема, значи дека Маријан Ристески лажал. За 12 години седење во градоначалничката фотелја, Маријан Ристески ги помина скоро сите континенти, посети десетици држави, и сето тоа, како што ги убедуваше граѓаните на Прилеп, требаше да резултира со пронаоѓање инвеститори и отворање на нови работни места. Се фалеше дека Прилеп е збратимен со градови од Украина, Италија, Полска, Словачка, Албанија, Бугарија и дури со два града од Турција. Меѓутоа, и ова како да не му беше доволно на Ристески, па се збратими со градови од Америка, Кина и од неговата омилена дестинација Австралија. После огромните пари потрошени за прошетки низ светот, нашите сограѓани очекуваа да го видат економскиот бенефит од белосветските екскурзии на Ристески. Го повикуваме Ристески да каже, барем една единствена фирма од градовите со кои Прилеп е збратимен, која отворила производствен погон во некоја од индустријските зони. Исто така, прилепската јавност долго време очекува одговори од Маријан Ристески за причините на неговите посети на Австралија, како и за тоа дали поседува приватни бизниси во најдалечниот, но за него толку близок континент. Ова се само дел од прашањата за кои Ристески очигледно не може да собере доволно храброст за да ги одговори пред граѓаните. Затоа бега од ТВ Дуел. Почитувани сограѓани, новата локална власт, предводена од градоначалникот Илија Јовановски, ќе направи целосна ревизија на трошењето на буџетските средства. Ви гарантираме дека секоја нивна злоупотреба, констатирана од надлежните ревизорски куќи, ќе биде проследена до правосудните органи и соодветно санкционирана. Новиот градоначалник Илија Јовановски ќе воспостави бизнис релации со збратимените градови и ќе создаде поволна бизнис клима за влез на инвеститори од државите со развиени економии. На 15 октомври ќе завршат злоупотребите на народните пари за туристички патувања на здисаната локална власт. После 15 октомври во Прилеп ќе има живот за сите. Ви благодарам.